Почитувани граѓани, при очи ве правеа слепи, при уши ве правеа глуви, при уста ве правеа неми. Заборавија дека граѓаните на Македонија не се обични патници низ времето. Заборавија дека највредното е она нешто во нас, во Македонија, тоа е човек. Истиот оној човек кој тие го ставија на последното скалило во општеството. Заборавија дека диктатурата е едносмерна улица. Ајде да ја вратиме демократијата како слободен булевар за слободни луѓе. Крајно време е да го вратиме човекот на највисокото место во општеството, она кое што со право го заслужува. 5 јуни е вистинско време за нова надеж, за повеќе среќа, за повеќе спокој во секое семејство, за подобра иднина на Македонија. Не треба многу мудрување пред овие избори. Доволно е да се запрашаат граѓаните. Доволно е да одговорите на три прашања. Дали ве преродија? Дали ве направија среќни и задоволни? Дали имате доволно во џебот за живеачка? Се разбира, одговорот на сите три прашања е едно големо не. Злосторство е што вашите пари отидоа во неповрат за нивна себепромоција. Тоа е кражба на сопствениот народ. Но уште поголемо злосторство е кражбата на вашето достоинство, кражбата на вашата слобода и кражбата на вашето право на подобар живот. А животот е еден и единствен, како што ни е една Македонија. Секој ден од тој живот е драгоцено богатство, а тие бадијала ви одзедоа цели 5 години. Е, доста е! Граѓани на Македонија, да не дозволиме Македонија да остане бастион на едноумието, стравот и тоталитарното владеење. Затоа, ако сте понижени и згазени, дигнете се. Ако сте уплашени, окуражете се. Ако сте обесправени, ослободете се. Ако сте замолчени, отворете уста. Ајде сега, еве убава можност да ги казните барем еднаш оние кои што ве казнуваа постојано. Еве убава шанса да им ја одземете власта на оние кои што ви го одзедоа достоинството, среќата, надежта. Еве шанса за нова, подобра иднина, за твојата иднина, за подобра Македонија.